Сметајќи дека е прерано струјата по секоја цена да навлезе низ целата гама, Дачија во Минхен беше еден од ретките производители кои покажаа новитет со класични мотори. Но тоа воопшто не беше пречка семејниот полукросовер, наречен Џогер, да ја заинтригира публиката. Имаше и со што, како најголем модел во гамата на романската марка има седум седишта и нагласена просторност, дополнително облагородена со доста практични решенија. Слично размислуваше и Кија, која, иако има електричен новитет, акцентот на својот настап го стави на новиот Спортаж. Корејците во Минхен ја покажаа неговата европска верзија, во која сепак покрај дизелот и двата бензински мотори се најде место и за струјата, но само како хибридно засилување. Беше најавена и плагин верзија, чие лансирање е закажено за почетокот на идната година. Хјундај го искористи својот настап во Минхен да ги обелодени плановите за развој на водородните технологии, а Полстар да го одбележи проширувањето на својата продажна мрежа во повеќе европски земји.